Сегде е по-добро од Македонија, тоа е факт. Сега да не се лажеме, ама е така. Тоа е реалноста, да. Најдобро е дома, нели, покрај своите, покрај пријатели и светоа. Ново, кога станува збор за фудбалот, па да речеме глобално и за спортот, Македонија не е баш бисер во таа гранка. Самата утакмица си дава таква убавина, таков филинг да се осетиш дека нешто се случува. Додека првенството е многу долго, спремај се, утре ќе играш штопер. И почнал да се смеам. Сега ми кажа, чекай, дай, као озбилен си, као... Отшпизна штопер. Да. Има еден дечко што фрла аут, па, од 16 до 16, ја не сум видел некој да фрла аут. И таму во блика да беше многу интересен, кога искочи топката у аут, сите скока. По корна, да. По корна, пенал, слава да буде. Балкански менталитет. Дојдоа непоценија. Ние тука ја гледавме шансата. Нашата шанса. Уствари, знаевме у старт, едино полошо што може да речеме да подценат од нас се Турци. Лига на нации е нашето нешто што треба да се фокусираме и да пробаме секогаш да го зграбчуваме и да го искористиме максимално како што се искористи пред некоја година, нели, на Европското првенство. Е, брат. Ништо бе, се спремам за снимање ти. Е, абе, можеш да се вратиш, бе, брат, тикет заборив да пишам да ми пуштиш. Па пушти ми еден тикет, стај ми ја Юнайтед Кецукес Триплус на брзинка и стај ми ја Барса двојка. Брат, пушти го за, не знам, брат, за 200-300, брат, не знам. Колку имаш у тебе, брат? Е, чекай, ај, е, снимам, чекай. Здраво, дечки, јас сум Андреј, мој денешен гостин е Бажи Илиовски. Здраво, Бажа, како си? Здраво, Андреј. Добро, супер. Кажи ми, прв пат ли си на подкаст? Прв пат. Па да ти кажам и мене ми е прв пат, некако чудно искуство. Ај, честито. Ајде, фала исто. Како за прв пат. Кажи ми, што се случува во светот на Бажи Илиовски денеска? Па, денеска... Ништо посебно да ти кажам, после завршување на кариерата, малце со тренерството, моментално имам, да речам, угостител сум, имам кафиќ, се занимавам малце со тоа. Так. И тоа посебно нема што посебно. Кажи ми, што прави фудбалер кога ќе заврши неговата фудбалска кариера? Па, во мојот случај, кога еден фудбалер ќе заврши својата фудбалска кариера, гледа да остане во фудбалот што подолго. Колку е тоа можно, нели, во условите и во државата во која живееш и како све се одвива. Се запишав на тие лиценци, ги земав тие тренерски лиценци, ми остана уште последната и имам улога која што можеби е најдобра и која што го имам сега цело време на светот да се посветам на синчето. Да бидам татко, да бидам покрај него, така да тоа е и нешто доволно за после кариера. Так, како започна твојата тренерска кариера? Од каде, од секојаш си сакал да си со фудбалот? Па да, од секојаш сум сакал, значи од мали нозе до завршетокот на мојата кариера, до 35-та година, да речам, од кога отидов играчка пензија. Тренерска кариера. Условно речено тренерска кариера, пошто завршив со играње пред 4 години веќе, така да започнав во работнички, каде што започнав и фудбалската кариера, така и тренерскава, да речеме. Бев помошник на Ратко Достанич тогаш во првата екипа. Па после тоа отидов во академијата, односно во фудбалската школа на Македонија Ѓорче Петров. Па за потоа повторно се вратам со Милан Илиевски во работнички, кај што останавме таму година и не знам колку. И сега за сега толку е од мојата тренерска кариера. Во фудбалската кариера каде имаше најдобро искуство и каде имаше најлошо искуство? Ај ќе почнам со најдоброто искуство. Сегде е по-добро од Македонија, тоа е факт. Сега да не се
Лажеме, ама е така. Тоа е реалността, мислам, да. Најдобро е дома, нели, покрај своите, покрај пријатели и све тоа. Ново, кога станува збор за фудбалот, па да речеме глобално и за спортот, Македонија не е баш бисер во таа, во таа гранка. Така да, ја бев на различен континент, да речеме, повеќето од мојата интернационална кариера ја поминав во Азија, во неколку земји, кај што секоја земја си е своја приказна за себе. Ќе речеш Азија, ама ни една земја, една со друга не е слична. Так. Така да, додека во Европа бе во Романија само, можам да кажам дека во Романија е многу посериозно и многу по, мислам, посериозно. По-квалитетно? Па не, може да се рече дека е по-квалитетно од азиските првенства, романското првенство, нели, пак, сепак е Европа, Романија е своевремено веле сила во Европа, нели, фудбалска. Да. Така да, може да се каже дека таму е најсериозно, да речеме, беше пристапот кон фудбал, додека во Азија, мислам, да не се разбереме, Кореја и Јапан се пресериозни земји за фудбал. Така да, тешко е да се направи некоја споредба каде е подобро, каде е полошо, сегде ми беше убаво, сегде си поминав како што треба, така да не можам баш да извоја. Так. Вака, тука додека играше во Македонија, едно така искуство, дали имаше да играш, да речеме, на нашки некоја нива? Пак е раз 70% за ниви. Така, мислам, стварно инфраструктурно сме многу лоши и освен градски што го имаме и сега. И сега да речеме, каде, еве сега со Англија што беше последното, го спрема и... Точно, ете, и градски и не е на ниво. Мада јас кога играв, градски беше одличен и може да се каже дека и повеќето такмици ги игравме на градски стадион, додека сега еве ни Вардар, ни Работнички не го користат, нели? Да, да, сега играат на Маджари. Градскиот да. Играат на Маджари, кој што последна утакмица беше катастрофален, тоа е... Кај нас, само кај нас може да се игра фудбал на такви... Мислам, фудбалот губи, нема квалитет, не можеш да покажеш што знаеш и пред други работи да не навлагаме, но на такви терени е невозможно да се игра фудбал. Така, кажи ми, во Азија се прати ли толку често фудбалот, како што се, да речем, еве, во Англија, кога што се прати фудбалот? Или во Европа, да речам? Како не се прати во Азија? Скоро во сите азијски земји стадионите се полни, да речеме, со во сите. Не знам за сите, ама во овие земји, јакај што бев, скоро сегде имаше доста публика. Во Тајланд, например, игравме финале пред 100.000 публика. 100.000? Тоа е многу? Многу народ, многу навивачи и баш го сакаат фудбалот и да не речам живеат за тие утакмици. Мене ме интересира, 5 титули имаш освоено во Македонската лига. И 5 титули имаш во Македонскиот куп. Според тебе, кажи ми, од лигите што ги имаш освоено, која ти била најтешка, така нај, да речеме, најсладка за освојување? Сите се сладки, не знам. Не може да одвоиш, не може да се одвои. Затоа што секоја за себе си има тежина и... Так, да, да, јасно. И за секоја исто сме се бореле, исто сме ја посакувале, и исто сме се радувале на без разлика дали е прва или пета титула, так, да речеме, освоена. А за купот? Купот е едно надпреварување кое што ја лично многу повеќе го сакам од првенството. Не дека не сакам да освојам првенство, нели, да станам шампион, но купот е така склопено и така добро натпреварување каде што баш онаа една утакмица што се игра, нели, пред телевизија, па со добра медиумска покриеност, на градски стадион, самата утакмица си дава таква убавина, таков филинг да се осетиш дека нешто се случува. Так. Додека првенството е многу долго и се игра, нели, 6-7 месеци за да станеш шампион. И драшта се губи, се... А не е потешко да освоиш лига или од купот? Па потешко. Нормално е потешко, затоа што вамо играш 30 и не знам колку утакмици, 33-4, да, зависи сега, и секоја година екипи има, беше, да, различна, да, и различен формат се играше. Додека купот со 4-5 утакмица или како беше, так, финалето.
И самиот чин на доделување медали, пехари так, и све тоа се го прави посебно и попривлечно за сите фудбалери. Било кого да прашаш, верувам, од фудбалериве, ќе ти го кажат истото. Омилен гол? Имаш? Немаш? Сите стои 60 секунда сколку. Сите? Сите си не, ги сакам. Нема, не одвојуваш некој? Не, сите си ги сакам. Голот против Шкендија? Последниот шут за победа? Со Пелистер? Добро, секако дека ми е драг. Нема збор. Тој ми е драг. Голот против Трабзон ми е драг. Со Тетекс исто едно финале. Сега ми пројде на глава, низ памет со пета го дадов. Не знам, доста... Сите ми се голови драги, сите си ги сакам, да, затоа веројатно ги давам. Така. А некој утакмица според тебе што имаш изиграно, да речам, најквалитетно, најдобро, дали тоа со најмногу постигнати погодоци, дали тоа со пасови, со асистенции? Па да, у принцип мојата работа беше да давам голови. Мене може да ме нема 90 минути, да дам два гола и да бидеш као најдобар на терен. Да, решиш утакмицата, така. Тоа е шпиц и е нормално. Која можам да извојам? Во Малезија, кој играв, дадов 4 гола на една утакмица, ето таа можам да извојам вака што ми дојде низ глава. Исто уште една можам со Шкупи, после тешка повреда, односно, да, ајде да речеме повреда, прва утакмица после година и нешто, 3 гола дадов против Академија Пандефет и таа ми е драга. Да, тие утакмици можам да ги извојам вака на прва. Спомна Трабзонспор. Значи, јас бев на таа утакмица, ја гледав. Ме интересира целиот процес од таа 2015-2016 година. Кажи ми го целиот процес од првата утакмица до последната со Рубин Казан, како помина тие тешки утакмици, имаше, знам, имаше и многу драми, да не речам сега, со Рубин Казан последната, дали беше пенал, дали не беше. Да имаше вар. Ај вака, ќе почнем од почеток. Таа, мислам дека прва ни беше со Флора Талин во Естонија. Да, мислам дека таа беше прва, односно квалификационно коло, нели ние ги играме сите кола. Беше во Естонија со Флора Талин. Ќе кажам и неколку интересни случаи, да не биде само збориме за утакмициве. Одиме за Талин и сега ние... Десеткувани, да не речам, со 2-3 играчи повредени, 2-3 играчи треба да дојдат, не се пристигнати. И така, не знаеме што ќе се случува. Малце сме у хаос, да. Малце сме у хаос, после припреми, нели, се уште трае преоден рок, кој си оди, кој доаѓа, не сме комплетирани, не е затворена екипата, да речам. И одиме во Талин, ја изгубивме таа утакмица 1-0 таму првата, нели, после имавме реванш во Скопје. И одиме во Талин и тогаш тренер ни беше Игор Ангеловски, селекторот што беше на Македонија на Европско, што не однесе на Европско. И ме вика вечерта во соба и одам јас, нели, на разговор си викам се нешто да се договараме. Ја тогаш капитен дека бев и... Так. И ми вика, спремај се, утре ќе играш штопер. И почнав да се смеам. Се викам... Чекај, дај, као озбилен си, као... Очпизна штопер. Да. Да бе, вика, спремисе, штопер. Овој ни е повреден, вика, тогаш играше... Не, Кире Ристевски тогаш се уште требаше да дојде, не беше со документи да спремен. Мики Петрович повреден, вика, ако не може Мики, ти ќе играш штопер. Ја му вика, добро, ако треба, ќе играм, што да правам? Све за екипата. Епа, вика, едино Шпиц може да игра штопер, друг никој не може, вика, што да правам? Добро, вика, мајде, и вика, ќе видиме са бајле. И за среќа, мислам за среќа, ајде да речеме, де Мики се опорави утре ден, тоа ја одигра утакмицата. За жал таа ја изгубивме таму, но во Скопје на реваншот успеавме да ги тепаме 2-0 и да одиме понатака. После ни падна од Летонија Јелгава, не знам како беа точно. Истото ни се дешава, он има еден дечко што фрла аут, па од 16 до 16, ја не сум видел некој да фрлао. И таму во блика да беше многу интересно, кога искочи топката, уау, сите скока. Ко корна, да. Ко корна, пенал, слободен удар. И така и ни дадува гол таму. Не тепа исто 1-0, па у Скопје ние ги тепавме 2-0. И трето коло доаѓа Трабзон. Потешко малце. Малце многу потешко. Од прехоните две екипи, да. Малце посериозно, Трабзон доаѓа
знаеме, доаѓа екипа од, да речемо, врвна класа. Да. У Скопје дојдоа со 4 камиони за снимање, со 2 камиони опрема. Со... И тие да не снимале подкаст таму? Не знам што правеа. Тогаш у нивно време, мислам, у тоа време играше Кардозо, Апија, не знам, оној Језичи, па... Ох, кој све... Небитно, имаа страшна екипа. У Скопје дојдоа. Само, па ќе кажам, балкански менталитет. Дојдоа не поценија. Ние тука ја гледавме шансата. Нашата шанса. Усвари, знаевме у старт, едино полошо што може да речеме да подценат од нас се турците, нели? Така. Малте не, балканци, ние многу работи од нив сме зеле и ние сме исти, кога ќе начекаме као, ајве сеа овие и ги подценуваме. Усвари, кога ќе тахнат од земја, се чудиш што те нашло. Е, тоа им се деси на Трабзон од нас, да речеме, ние работнички никакви. Да. Мали, никакви. Ние одлична екипа, ама за нив сме... Да, таа година бевте сварно. Да, ама за нив сме, пак ќе кажам, они имаат буџет од 50-60 милиони, ние немаме ни милион буџет, да речеме, со 500.000 буџет. И дали ќе имаме воопшто во Македонија тога буџет? Дали ќе имаме и успеваме да ги победиме во Скопје 1:0 и се одиме во Турска. Сега ми текна и пак се смеам. Пред утакмица обично, нели тимовите одиме во Турска, стадионот полн, крцат, не знам колку собира, 20-30.000. И се редиме пред утакмица, нели за сликање, сите тимови се сликаат. Да, новинарите што сликаат, да. Таму има обележано како со ленти, се знае лево идеме ние, десно и да Трабзон или обратно, како се загреваш, зависи на која половина. Сега се редиме сите. Ние гушнати се редиме, они гушнати и сите новинари како што... А измеѓу има као тампон зона, нели патека? Да. И сите новинари вуп, десно. Кај нив? Кај нив. Ние стоиме гушнати, никој не доаѓа кај нас и утоја. Секретарот наш што е... што беше на работнички, мислам дека е се уште Ненад, со телефонот, штрак, не слика. Ние почваме да се смееме пред утакмица, не гледаат сите. Најболи слика. Што да бреш, никој не доја да не слика. Ајде, се испоздравиме, отидовме на терен да играме. И се случи што се случи, нели, ги успеавме да ги елиминираме. Да. Кире Марковски даде гол. Кире Марковски во продолжение тогаш даде гол, да. Имавме среќа, ама... Мислам, среќата ги прати храбрите, имаме среќа, они доста шанси има, мади не имавме шанси и на крај се искористивме и успеавме. И многу, многу интересно беше што цел стадион после тоа ни даде на нас аплауз, ни ги свирка и така. Зашо добе? Да, да, да. Со Рубин Казан? После, да, после Трабзон, Рубин Казан. Рубин Казан... не сватија и они веќе сериозно затоа што таа беше плейоф утакмица, да, плейоф утакмица. Малку е тоа неблагодарно затоа што они чекаат во тоа коло, так. А ние играме 6 утакмици дур дојдеме до тоа коло. Ти виже си изморен, да. Ај што си изморен, мање више зашто првенството тек почнуваше кај нас, ама имавме доста играчи што добиваат картони, немаат право да ги играат тие утакмици, нели? Така, да, јасно. Ја, например, првата у Скопје не ја играв, реваншот го играв. Дуле Трајчевски тогаш, Мики Петрович, 2-3 играчи, клучни, не ни игра на прва утакмица, игра на реваншот или обратно. Така да, добро, ама тоа се правилата. Е, таму ми е жал што во тоа време немаше вар, затоа што... имаше доста ситуации, односно чист пенал за нас имаше во Русија таму во Казан, кај што ако имаше вар, мислам дека ќе беше досуден и дека ако успеевме да им израмниме и ќе ги победиме. На пенали, ја мислам дека ќе решав. Па не на пенали, они веќе беа затоа што они не се спремаат за таа утакмица, него ја сваќаат како припремна утакмица. Така, така. И они веќе беа у кола, спочнаа Грчеви да ги фаќаат, а ние бевме више тоа шесто утакмица, влагаш у топ форма, да, нема да. Што тука. Ние бевме многу спремни и штета што немаше вар тоа време за да се израмни. Ако отидеме на Пружеци, мислам дека ќе ги пројдевме. Така, интересна приказна. Сварно да. ќе беше многу интересно и за како македонски фудбал. Ке имавме нешто кај што можевме да се радуваме
за понатака и да се мотивираме за да стигнеме до некое поголемо ниво. Го спомна Варот, сакам да те прашам, сега ќе се воведе кај нас. Што мислиш за, за таа одлука? Дали е вистинска, дали нешто ќе промени или ќе си остане пак на тоа нашето старо судење како што го има у моментов? Значи, кај нас подитно мора да се воведе ВАР, затоа што пратиме сите, гледаме, ете, јас до пред некој месец бев директно инволвиран во све тоа. ВАР мора да се воведе подитно. Е, сега, колку ни се кај нас условите за све тоа да функционира како што треба, односно камерите како ќе се поставуваат и дали сегде ќе има покриеност, тоа мора првин да се направи добра инфраструктура, па да се воведе ВАР. И да, нормално да се обучат судиве за новиве правила, да што односно се апдейтира. Они се обучени, но сепак ВАР си е нешто друго и го гледаш нештото на екран, не е во живо. Да, значи мислиш така да ќе направи некоја промена ВАР-от кај нас? Да, дефинитивно ќе направи и дефинитивно мора да се воведе, затоа што мислам дека ние сме единствена земја што нема ВАР. Па да, да. А мислам дека тоа било и со причина. Па добро. Секогаш ние малку касниме со ова. Так, според мене македонскиот фудбал не е на ниво како што е во соседните држави кај нас. Еве, Србија, Босна, Косово, кај што имаат екипи што се напреваруваат во тие европски лиги што се викаат конференции, Лига Европа. Што треба ние да смениме за да стигнеме до тоа? Дали брзо си одат на најквалитетните играчи од кај нас, од најквалитетните екипи во странство, или е па некој друг фактор? Па, дефинитивно е така, било кој играч малку да одскокне, да речам, во оваа лига, гледа да оди надвор, и што е нормално, нели, за подобра екзистенција, за подобри услови, за и многу, многу, многу точки има за зашто секој би сакал да оди надвор. Да, за жал, нашиот фудбал клубски е на недобро ниво, да кажам. Да не кажам лошо, ајде, да не се изразам, да не свати некој погрешно. Тоа е вистина, да нема што да свати нешто погрешно. Добро, лош ни е. Клубскиот фудбал ни е лош, но што треба да се смени? Мораме да почнеме од инфраструктурата, како што кажаш. За ако сакаме да прикажуваме добри партии, добри утакмици и квалитетен фудбал, мора да имаме квалитетни терени. Дефинитивно се слагам со тебе. Да го покажеш нештото, мора да играш на добар терен. Да имаш добри топки, добри рамен терен. Све да е како што треба. Најбитно е рамниот терен. Значи, терен играме значи, на ниви. Правиме муабет за основни работи, кај што нигде во свет не се прават муабет за терени и за... Доволно е околу нас да ги погледнеме земјите, ќе видиме на какви терени, под какви услови се играат сите утакмици. Кај нас сега, кога дојде лето, играме на 50 степени. Па, што можеш да направиш на тоа време? Ништо, пауза на 25 минута. И или, не дај Боже, сега почна првенство да падне некој посериозен дожд, колапс. Да, одма теренот се руши. Нема, немаме. Мораме тоа да го... Да почнеме од инфраструктурата, па да, так, да одиме натак. Гледаш ли некоја иднина во нашите млади таленти кај нас? И ке го најдеме ли следниот Пандев или Панчев или Елиф? Па Елиф е млад, се уште може. А добро, да. Опа, почна многу младо, така да. Да, да. Факт е дека кај нас има квалитет, имаме доста квалитетни млади играчи. И верувам дека у скоро време ќе искочи и нов Пандев, и нов Елиф, и сите овие постари по и Панчев, и да не ги набројувам сега сите играчи. Факт е дека имаме квалитет, имаме талент, па ќе кажам, само треба се подобри инфраструктурата, ете работи по млади категории, да се работи малце посериозно со тие млади категории, да се удри акцент на младите играчи, затоа што ние немаме богати клубови да носиме квалитетни странци. Односно, и да имаме богати клубови, ние квалитетен странец не можеме у Македонија да го донесеме. Да. Много редко. Затоа треба да се фокусираме на нашите сили, на нашите млади играчи, на нашиот домашен квалитет,
кај што домашниот квалитет ќе ни извади и генерации за репрезентација, и генерации за големи клубови и ред други работи. Така. Па еве, како млад играч, како што беше Елиф на 16 години и уште, нели, е млад играч, кога дојде во екипата со вас да почнува да тренира, дали ти го примети дека ќе стане светски играч? Дека ќе стане светски играч, не можеш за никого да гарантираш дека ќе стане добар играч и дека е на добар пат да стане голем играч. Да, тоа се гледаше од неговиот пристап на теренот, од неговиот талент, од неговото знаење. Елиф е дете кое што... Дете. Он кој играше со мене беше дете и сега е за мене, нели, помлад. Кое што си ја вршеше работата без да праша ама зошто, како, так, не знам... Немаше подпрашања, немаше прашања. Ке му кажевме, оди по топката, одеше... И тоа среќен беше, да речеме. Да. У тој стил кажувам затоа што и ден денес е таков, ја кој да го видам батебаже, значи поштува, цени и си ја знае што му е фокусот, знае што му е работата, знае што сега да направи од себе и он е фокусиран да го направи тоа. И верувам дека ќе го направи и он веќе го прави тоа што го има замислено како фудбалер, како спортист од самиот себе и мислам дека тек допрва ќе се надоградува и ќе го покажува својот талент уште повеќе и својот квалитет. Вака, сега ни следуваат Ерменија, Латвија, Фарски острови во групната фаза Лига нации со репрезентацијата. Кажи ми, дали имаме шанси пак да отидеме на Европско првенство, па дури за 2-3 години да отидеме на Светско првенство со оваа репрезентација, дали имаме квалитет? Како немаме шанси? Од овие репрезентации што ги набројам, ние сме најквалитетни, тоа е факт. Да. И според мене, нашиот пат треба да биде таа Лига на нации. Така и отидовме ние, да. Така и отидовме и на тој... Тоа треба да ни биде фокусот во иднина, да речам. Затоа што преку таа Лига на нации можеме да се пласираме на такво големо, не дека преку група не можеме, но знаеме дека во каков шешир паѓаме и какви репрезентации имаме, две или три многу сериозни репрезентации од топ 5 ни паѓаат секогаш, кај што е реално тешко да се носиме во моментов со нив. Ние се носиме, но пак на крајот... Еве, стигнавме близко до светското, стигнавме да играме со Португалија. Точно, значи... Лига на нации е нашето нешто што треба да се фокусираме и да пробаме секогаш да го зграбчуваме и да го искористиме максимално како што се искористи пред некоја година, нели, на Европското првенство. Треба тоа да го правиме нонстоп и да се фокусираме таму, да пробаме да даеме максимум таму за да успееме повторно да се пласираме на едно такво големо надпреварување кај што сите бевме среќни и весели. Да. А дали сметаш дека некој играч што не е повикан за репрезентација требаше да биде повикан за репрезентација во последниве, еве да речам, 6 месеци додека ги игравме овие квалификации за Европско? Па не, ја мислам дека селекторот од тоа што е приложено, да речам, како играчи, дека максимално си го користи, тие ни се играчите. Така да сите што треба се повикани. Немам некој што би требало да биде викнат, а не е викнат. Немам некој таква. Ти кажувам, 5 играчи, ти треба да ги ставиш по редослед според тебе кој е, да речам се, на твојата позиција најдобар шпиц, ама ти не знаеш кој играч следува. Еве, ќе почнам Левандовски. Сега во моментов. Тројка. Ембапе? Кец. Кец е најдобро? Да, Кец е најдобро. Кец. Гледам според моменталната форма. Добро. Лаутаро Мартинес. Четворка. Значи имаш петка, тројка, четворка и Кец. Уште двојка и петка ти останува. Кого ти са? Кейн? Двојка. Двојка, значи... Халанд? Их,
Хвала ти е пет. Петка. Би сменил нещо тука? Би сменил. Кои играчи би ги сменил? Лаутаро би оставил петка, Халан двойка, Кейн четворка. Значи Леондовски се останува? Нека стои. Мислиш дека е... Добра тройка. Мислиш дека е по-добър от Кейн? У моментов? Па не, по-добър, ама нека си стои там. У историята ради, мислиш дека има направено повиш? Ради бекап от негов. Так. Да. Добро. Сега исто такво прашање, само што... Јас ќе ти кажам 20 играчи и ти треба еден да елиминираш, другиот ти останува и како што ти останува, тој другиот ти додавам друг играч и си го бираш тој што ти го преферираш според тебе, ова си играчи од премиер лигата. Ајде. Што се најврвни да речам. Та ли ги знам сите? Па се надевам, пратиш футбол. Джеймс Мадисон и Мартин Одегард. Мадисон. Добро. Джеймс Мадисон или Бернардо Силва? Мадисон. Джеймс Мадисон или Бруно Фернандеш? Бруно. Не можам, за Манчестер сум. За Манчестер. Што да правам? Исти сме, ја и ти. Тоне ми и двајцата. Што да правам? Бруно Фернандеш или Фил Фоден? Фернандеш. Бруно Фернандеш или Кол Палмер? Фернандеш. Бруно Фернандеш или Мекалистер? Фернандеш. Се остануваме кон тоа. Бруно Фернандеш или Кевин Де Бруин? Де Бруин. Де Бруин, по-добар? Да. Ја мислам најдобар моментално во премиер лига. Да, исто мислам и јас. Кевин Де Бруин или Сон? Де Бруин. И Кевин Де Бруин или Сака? Де Бруин. Чи Де Бруин ти Де Бруин ми е мислам, број еден? Да, да, он... Пози него Фернандес, 100%. Дека е од Манчестер, иначе и он во последно време завршава. Така, така се согласам. Да, да, да. Добро, сега ќе ти сакам да ми кажеш според тебе најдобар состав на нашата презентација од сите времења. Значи и времето на Шакири до сега. Па сега колку се сеќавам, јас не се сеќавам баш. Можеш и сам да си се кажеш, имаш играно за презентација? Не сум за најдобар состав, да бидеме реални. Зашто не вераш што по себе? Како да почнам од позади, значи голман. Милошевски ќе оставам, Петар. Десно. Алиоски? Не. Десен бе. Или Ристовски? Стефан Ристовски. Лео Попов. А Попов беше много јак. Да. Попов, Штопери. У, Штопери имам еден куп, не. Највише ви тоа имаме, штопер. Да. Штопери. Па многу се сега, не знам кога од издвоја. Од Седло, Новевски, Васовски, Митревски. Ајде, според тебе, двајца, кои што би си одговарале, ајде да рече. Според квалитетите. Тешко тоа ми место ми е. Добро, еде, ќе прескокнеме, ќе се вратиме на се крај. Вратиме, да. Еве, среден ред. Среден ред. Чекай да се сетам, ово ми е малце сега. Ми врти вака главата. Поише ми се вртат. Барди обавезно. Барди. Зуле, не? Збориме репрезентација. Е, има играно. Да, има играно. Но чекај, ја се по... Зборам со многу настапи што се. Од тие, плюс на европско не однесува се, а нема што. Елиф? Па Елиф, дали у напад, дали у средина, Елиф обовезно, Елиф, Пандев... Трајковски. Трајковски. И Тричковски. А има многу, тешко е да се издвојат 11. Па Деми исто може да се... Да, Деми. Да. Заборави, а Деми. Да.
Значи Адеми Барди средина. Адеми Барди, Елиф. Елиф, напред Пандев Шпиц. Пандев, да, Пандев, Трајковски. Па и Шакири тоа време игра лета сите. Не знам. Па и Панчев, да, и Панчев. Панчев, па тоа време се ја не ги памтам толку. Канатларовски, сите они биле, биле Вујо, селектор Вујович, они биле сите, се ја не ги памтам дете сум бил, ама вака што Паставревски сега ми текнува, Тони Мицевски. Штопери? Штопери, не знам, штопери имаме 30 можам да ги направам во моментов, кои што се сварно квалитетни, Седловски, Новевски, Басовски, Даре Велковски. Ја би го ставил Даре Велковски. Даре е обовезно, влага Даре у, у состава. Само кои со Даре? Даре Зналец? Кој треба некој да... Мислиш некој што е... Некој да, да, да ја води играт. Да, води. Да. Ајде па... што тој не остана, мислам, некој што е штопер од Даре. Не знам кој би го извел. Стварно не знам кој би го извел. Нека не напишат у коментар. Да, ќе го оставиме тоа место. Да, ќе го оставиме, нека напишат гледачите у коментар. Да. Напишете кој е најдобар партнер до Дарко Велковски. Напред, да, напред имаме Пандев, Панчев, па и Стојков своје времено. Имам, имаме, да. Да, сме имале добри. Се, ја не ги памтам по стари играчи, ама така што ми пројдава блиц на, на низ глава. Сме имале, имам, мислам, сме имале, имаме сериозни, сериозни играчи, да, кои што биле баш правеле разлика тоа време. Во... Да. Па Најдовски, гледаш, ќе го забораевме. Кој е Леон? Не, Илија. Леон. Зашто бе не Леон? Илија Најдовски, па они освоја со Звезда. Да, нормално не се споредува. И Леон до, до, до Илија одма. А... Да, гледаш, ама јас пак ја кажам, не се сеќавам, тоа ни 91-а, јас сум имал 6 години, 7, така да. Так. А, кажи ми, фудбал пратиш, според тоа што не еваш за Манчестер, пратиш Премиер Лига? Препарат. Според тебе, кој ги освои сезона ова е? Сити. Сити пак? Па ја мислам. Сиќа се имат најголем квалитет? Па најконстантни се, у принципи, мислам дека, дека... Им се врати Халанд, им се врати Де Бруин. Дека пак они ќе бидат. Плюс имаат сериозна екипа. Много да, сериозна. Имаат страшна екипа. Да, да. Имаат играчи како од клупа да влезе, пак да биде најдобар на терен. Да, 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 да. Сериозна да. Екипа, сериозна. Значи, Ливерпул ќе падне. Па мислам, ја ти се молиме да падне. Нормално. Не дека па други ја ги сакам. Да, а нај, најфер е ти да падна според нас. Други, дај, каде, сите се азе на година, па ќе ги скратат со тоа. А да, нешто има. Што ги тужа да рачунае сите титули, отидо у вода. Арсенал, не. Артета, добра екипа а, напре. Артета прави, Артета прави чудо со Арсенал, да. Реално да правим мовет, затоа што... Ами добри трансфери напре. И добри трансфери, има млада екипа, сите се по 20 и една-две години, значи да. Прави чудо со Арсенал Артета и секоја чест капа доле за тоа што го прави. Да. Мислам дека таа екипа тек допрва ќе... Ја би сакал Арсенал да осво искрено, ако ме прашува некој... Па не би имал Арсенал да. Или Сити. Затоа што и Лани да. И годинава сериозно горе се, се, се бори со Сите, така да... Одлично, одлично. Ние сме четврто задоволни. Но не испадна. Ако... не ме дали тоа. Челзи, Лига шампиони. Надага ти е, Челзи да, екипи. Да, Лига шампиони шо, ако испаднеме пак. А, Лига шампиони, кој ги осви? У, не знам. Не Реал? Знам, тамо. Преб, Реал. Ја би Интер би ги ставил пак горе. Интер се страшна екипа. Па не знам дали Интер ќе освои Лига шампиони, дали има такво. Би стигнале до финале, ја мислам, ако ми се поводи баш као лани, би стигнале до финале. Ја мислам дека многу квалитетна Инзаги е тренериште. Па и они играат добар фудбал што што е чудно за за Италијани, доста подвижен, да. Доста доста да, брз фудбал играат. Играат од играч се играат. Да, доста брз фудбал играат, така да не е исклучено ништо, да, не е исклучено ништо. Ама пак Сити. Па не знам дали Сити ќе освои. Јас ќе падне.
Па не знам, не е баш, не знам, не ми е... А и Реал е досадно више да освоива. Реал како, Реал си игра доста паметно во, во тие надпреварувања, онака. Да, бе, па без многу... си направи болови у Лига, да, без си многу... направи... фама, без многу... Да. Притисок, так, так, 1-0, так, так. Ама и све и они имаат млади играчи, сега да не ги зборам. Точно, Модрич, точно. Кросе, Ептен, у години, ама други ве се горе доле. Млади е во Белингам. Но и Белингам, и Чуамени, и Камавинга, и... Да. Нема. Све се млади е во Мбапе. Што мислиш за тоа, ако го вземат Мбапе, што ќе прават? Сериозна работа. Све ќе освоят. Ништо нема да видат други веќе. Доста добро, да. Ке те прашам, еве сега дека збориме за, за на тој калибарни играчи, според тебе, што си, што ги знаеш играчи во низ цел свет, најдобра петорка, значи голман, сега можеш штопер да си ставиш, можеш задни везен, можеш, што сака, според тебе, најдобра петорка, еден голман, четворица играчи. Петорка? Буфон би го ставил на гол. Петорка. Можам и од постари играч? Можеш постари од било кој играч, да, да. Тебе, според тебе, кои, кои се најдобри играчи? Меси и Роналдо не ги ставам, не е интересно. Меси и Роналдо. Би го ставил Роналдо од дебелкото? Ја Зидан би го ставил. Зидан обавезно. Ај ти кажа твоја, да ја кажам после мојата. Да, Роналдо, Зидан, штопер да ставам ли еден? Па, некој... Италијан. Може што знае со нога, Канаваро. Ке, што Канаваро едно знаење што имаше со нога? Малдини. Малдини е бек. Да. Е, Канаваро, ајде ќе го ставам. Значи, Зидан... Буфон. Буфон, Зидан. Роналдо. Роналдо дебелкото, Канаваро. И уште еден. Роналдиньо. Роналдиньо? Да. Значи, па добро, реално. И тоти тука, не со спорува, да. Тоти? На клупа? На клупа тоти. На клупа може? Па добро, мојата петка, сега ќе ги кажам тие што сум ги пратал сега, не, нема ги кажам некој што, сега да кажам некој голман што, не, сега Шмајхел не сум го пратал, сум бил мал што се вика. Али е, ја што сум пратил според мене, Ноер, како не добар голман. Добро. Штопер би го ставил, па, Малдини или, ами Малдини не сум го гледал толку. Видич, Видич исто, ама он неколку сезони играше квалитетно. Фердинанд. Неколку. Добро, да. Би го ставил Фердинанд, искрено. Фердинанд или Джон Тери. Они двајца ми факјат. И ако би правил мове диспи, Ван Дајк би го ставил тука. Они тројца ми сема... Многу штопери така. Да, ама Фердинанд... Не, нив тројца, Фердинанд е... За Фердинанд би се одлучил. Шпиц би го ставил исто Роналдо дебелиот. Дебелка, да бе. Ја нема да ставам, ни Меси, ни Роналдо, не ги ставам, што ја кажеш ти не е интересно. Ајда не, сега да не те... Зидан нема да го земам. Ќе го земам Модрич. Добро. Модрич и би го земал уште еден у средина, би го земал Пол Сколс. Уф. Пол Сколс мислам дека... Добар избор. Сум го пратил, сега футбол гледам што си га 2007-2008. Реално... Играш. Таа генерација на Манчестер е... Да. Од кој се отиде нашиот... Газата, 2013, пропадна све. И Боже, според тебе, која е боле петорка, мојата или твојата? Па имам еден играч што ни се поклапа, така да кај ќе игра не знаеме првиш. Да, да. Роналдо, не знаеме кај ќе игра. Да, напреда да голови. Кај тебе или кај мене? Па кај двајцата, шо? Ке направиме копија некоја? Мојата. Твојата, добро. Ја нема да гласам... дали мојата или на Баже екипата, ја ќе воставам, вие да гласате, да пишете у коментар која екипа би победила. Фала ти Баже што беше мој гостин денеска и се гледаме во следна прилика. Фала на поканата, повели друг пат.